Дивиот патор. Кој не го знае тоа дека по богатата есен настапува зимата? А баба зима за децата 100 радости има. Ски, санки, лизгалки и што ли не. Затоа на зимата децата многу и се радуваат. Но не само децата, најмногу на зимата и се радуваат ловците. Еден таков ловец од моето село, што најмногу и се радуваше на зимата, беше и Стрико Дуко. Тој не беше што се вели некој ловец што лови само од лонец, но беше ловец од прва класа. За него има и една песничка која вака започнува. Преку 9 ридои планини и гори, за ловецот Дуко секаде се збори. Ловецот Дуко ловеше зајаци, ребици, лисици, диви свињи, но најмногу ловеше диви патки. Така една ноќ, кога од небото почна да врне снег и да паѓаат снегулки како партали, Стрико Дуко рече: Ама утре ќе биде време за ловење, се што по небото лета нема да прета. Утрото пред да се раздени, тој ги обу високите чизми, ја зеде ловечката пушка и ми облече кожув нов и киниса тој на лов. Токму зората се зазоруваше, петлите пееја, кога тој втаса долу во полето, низ кое течеше црната река. Покрај црна, во блатиштата, доста мучоришта и вирови. Местото душа беше дало за лов. Стрико Духо, како искусен, стар и добро печен ловец, почна да ги пребарува вировите. Помина покрај еден вир, наврати во втор, трет, но никаде дива патка или патор да летне ни да претне. Крај еден голем вир во кој растеше трска и шевар, во ловечката кама тој насече доста трска. Трските ги накачи во круг во земјата, горе нареди шевар, го маскира местото и така направи убава ловечка колиба. Седна во колибата и рече: Елате сега, мили мои, да прелетате, Стрико Дуко ќе ве соборува како зрели круши. Така стуткан, притаен, скриен, клечеше и чекаше во ловечката колуба. Ловечкото срце силно му чукаше од возбуда. Чекаше час, два, три, но никаде ништо да прелета или да слета во варот. Барем некој црн гавран или куца врана да прелеташе, колку да ја испразни пушката. Тој се разочара, стана од колибката, тажно воздивна и рече: Ах, денеска ми изневери ловечката среќа. Како ќе излезам пред очи на мојата жена, ќе почне да ми вика и да ми се смее. Појде на лов, се врати јалов. Потоа ја извади кутијата, завитка цигара, ја запали и тргна. Така малку поднаведен, со пушката во рацете, покрај селскиот поток се враќаше дома. Долу под моето село, на тој ист поток, дедо Вели имаше воденица. Тој, како селски воденичар, надалеку беше прочуен со својата воденица. Мелеше ситно, меко и како снег бело брашно. За да не му биде здодевно, тој држеше 10 кокошки бели сладки, едно петле бело најубаво в цело село. Дедо Веле имаше уште еден патор и една патка кои се капеа во селскиот поток. Кокошките, паторот и патката ги хранеше од расторените зрна во воденицата. Ноќе кокошките спија зад воденицата на врбите, а паторот и патката ги затвараше во воденицата. Таа ноќ тој заборави да ги затвори паторот и патката. Дојде лисицата Итрица, цап, патката му ја однесе. Така сиромашкиот патор остана сам без другарка и ерген. Токму по тој поток, кон воденицата на дедо Веле, тргна ловецот Дуко. На еден свиок, во еден вир, почна нешто да шлапка и да плива во водата. Дуко ја крена пушката и погледа, нагоре по водата плива голем дебел див патор. Го зеде Дуко нанишан и бум, дивиот патор почна да се превртува и да прета во водата. Каде ќе бегаш, мајчин сине, весело викна Дуко, го зеде и си го стави во раницата. Барем сега нема да се враќам празен дома, рече и продолжи да оди по потокот, надевајќи се дека ќе го најди јатото од дивите патки. Но јатото го немаше. Кога втаса пред воденицата, чукна на врата, дедо Веле му отвори и скрца тешко резе, ловец Дуко внатре влезе. О, ти ли си бре, ловецу Дуко? Весело извика дедо Веле. Па повели влези да си ја згрееш ловечката душичка. Јас сум, ами кој? Одговори Дуко. Кој друг будела ќе ја крши главата да оди да лови по вакво лоше време? Не сте вие ловците будали, му одговори дедо Веле. Ловите ревици, зајаци, лисици, патки, а може да падне и некое диво прасенце. Јадете повеќе месо од леп. А пак ние воденичарите голтаме топол пресен и посер воденичарски качамак. Што вели песната: качамак, качамак, да го носи ѓавол враг.
Какво диво прасенце сонуваш бре Веле? Налутено рече Дуко, не гледаш ли дека смрзнав од стук се скоченив? Запали го огнот да се згреам. Дедо Веле се растрча како млада невеста, донесе трески и дрва. Ги натрупа на огништето и огнот пламна. Откако се згреаја, Веле праша: Имаш ли нешто во раницата или се враќаш празен? Може би носише ребица или зајак мазен? Колку да не се враќам празен, отепав еден див патор, се пофали Дуко, ама да видиш не е патор, туку паторипол, со гордост рече ловецот Дуко и го извади од ранцата да го покаже. Што си направил, бре слепец, викна Вели се фати за глава. Што сум направил, отепав див патор и толку, одговори ловецот Дуко. Каков див патор, диви зверови да ти изедат, си ми го отепал мојот питом патор. Откако Веле се смири, почна да му објаснува. Имав патор и патка. Една вечер заборавив да ги затворам, дојде лисицата ми ја однесе патката. Сега паторов не седи, сам скита. Прости ми, Веле, сгрешив, ке ти го платам, му одговори Дуко. Да ми го платиш ли? Рече Веле, се замисли и продолжи. Се видело тоа, тој жив не се враќа. Ќе го испражиме и ќе го изедеме заедно, а пак ти ќе купиш црвено винце. Мој паторот, твое винцето. Се согласуваш ли? Ловецот Дука одвај тоа го дочека па весело извика. Браво бре Веле, човек си нема збор. Ловецот Дука отиде в село по вино, дедо Веле го исчисти паторот и го испражи во тавата. Целата воденица замириса на пржен патор. Ловецот Дуко брзо се врати со винцето. Му седнаа на дивиот патор, целиот го изедо и почнаа да му ги лижат и коските. Потоа навалија на виното, зашто паторот не плива на суво. Нека им е на здравје.